Полициските службеници не ги пречекориле овластувањата во акцијата во Струмица кога беше стопирана дистрибуцијата и се вршеше контрола на хуманитарните пакети со прехрамбени артикли, помош од семејството Заеви преку Здружението Сите заедно можеме. Така истакна министерот за внатрешни работи Наке Чулев при денешната посета на Струмица, каде според него од увидот на внатрешната контрола биле констатирани само минорни административни пропусти во заведувањето на настанот од 30 април. И соодветно го испитаа цел случај. Оноа што е констатирано од страна на внатрешна контрола, тоа е дека полициските службеници не ги пречекориле полициските овластувања, меѓутоа има одредени минорни административни пропусти. И од страна на внатрешна контрола е констатирано дека има одредени административни пропусти во поглед на заведувањето на настанот. Според министерот, за акцијата немало потреба налог, бидејќи полициските службеници биле во контрола за ограничувањето на движењето, при што констатирале раздвиженост и тогаш за акцијата е консултиран дежурен јавен обвинител. Значи, се работи за регуларно постапување на полициските службеници во поглед на контрола на ограничувањето на движењето на граѓаните. Значи, за тоа нема потреба од налог. Во оној другиот дел, кога е констатирано, значи, ограничувањето, прекршување на ограничување на движењето, значи, веднаш е консултиран дежурен јавен обвинител и понатаму цел случај и целокупното постапување на припадниците на полицијата е во рамки на соработката и под координација на јавниот обвинител. Активистите на хуманитарното здружение Сите заедно можеме, ноќта пред 30 април од полицијата беа спречени да ја реализираат хуманитарната пратка за социјално загрозени семејства во осум општини од земјава. Тогаш информира дека им барале документи за потеклото на пакетите. Дистрибуцијата се одблокира во попладневните часови.